motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Pozdravljam se dečki, laki su vas, a nije deneska snimame nov video na kanalu. Znači kako što gledate, deneska pravime review na našiot nov tripod. Kako što gledate, imam nov сталък за мобилен или така наречен трипод. Можеме да го извадиме от кутията. Ке имате слики от сега тук негде ке видите. Мислам тук ке бие сликата. Чекай. Не, как ке дойде? Тук. Да не дълго влекувам. Како што гледате, ете го триподот. Значи нормално, како секој трипод стои на три нози. Само да расширам. Значи нормално тука ова се држи. Нали? За да го затегнеме, за да може таму да стои телефонот. Тука овие се ногарките на триподот или како и да ги наречам, нема врска. Ова е тука држачот, секоја ногарка има по еден држач за да може да стои триподот. Не е кој знае колку голем, исто така ќе имате слика од него. Ќе имате слика од сантиметрите. 400 денари го купив. За тие пари добар е. Мислам и нешто друго си купам, али не знам шо, ќе видам во иднина. Да не долго влекувам да ви покажам како може да се снима со него за брзо, па се гледаме. Како што можете да приметите на огледалото, ете го телефонот. Значи тука е тоа држачот, чекај стој. Тука е држачот. Долу се ногарките, значи супер стои. Поред мене е многу добар. Така да за тие пари супер е. Барав одамна трипот, ама не можев да најдам и конечно најдов во Мобиленд. Како што видовте 400 денари е. Сега да преминеме на видеото. Значи пак сталакот, да го извадиме телефонот од сталакот и ќе позбориме уште нешто. Значи ете сме пак назад, сакам само да ви се заблагодарам за 1410 субскрајбери и 90.000 вјус, уште малку ќе имам така още 1000 мислам. Значи ви благодарам за преголемата подршка која ми ја давате, навистина ви фала, многу ви фала. Немам зборови како да ви се заблагодарам, немам што да ви кажам едноставно. Исто така сакам да ви кажам дека повеќе не поздравувам. Поточно нема да поздравам деца, джаве ми пишувате во коментари или во чат. Ете ви кажам во ово видео, пошто доста беше тој период со поздравување. Нема врска како и да е, се надам дека ви се допадна ова ревју видео. Исто така се надам дека ќе има и уште ревју видео на мојот канал, пошто мислам уште опрема да си купувам за YouTube. Така да немам што повеќе да ви кажам, доколку ви се допадна видео ово, оставете лайк, комент и субскрајб. А ние се гледаме во наредно видео, поздрав до сите, чао!